По продолжение на програмата на Катове, ке ги гледате вестите. Добро вечер, почитувани гледачи. Еве ги темите на кои денес работеа новинарите. На денешен ден, 1945 година во Кавадарци, е пуштена во работа првата разгласна станица, која имала за цел да го информира населението за сите значени настани. На денешен ден, 1945 година, при Агрид Проб во Кавадарци е пуштена во работа првата разгласна станица, чија цел била да го информира населението од Кавадарци за сите позначајни настани во земјата и во светот, подсетува директорот на Музеј Галерија Кавадарци Петре Камчевски. Според него, разгласната станица имала еден засилувач и еден микрофон на кој биле поврзани два звучника од по 52-ти. Едниот звучник бил поставен на градскиот плоштад, а другиот во Дарданелското мало. Програмата на разгласната станица, подсетува Камчевски, ја подготвувале членовите на театарската група, која секој ден подготвувала едночасовна емисија во која имало вести, што се добивале од редакцијата на Весникот Билтен, а имало и забавен дел, кој бил наречен Трнче и Копривка, во кој се исмејувале некои несоцијални појави. Програмата ја подготвувале Александар Грков, Илија Каровски и Лазар Грозданов. Вестите ги подготвувале Васил Атанасов, Велко Попкоцев и Киро Мукетов, а со техниката раководеле Диме Мустеников, Перо Дршковиќ и Тодор Мурџев. Со ова информација, директорот на Музеј Галеријата преку својот Facebook профил уште еднаш не прошета низ минатото на Кавадарци. На ова, по старата генерација и тоа како ќе се подсети и ќе сподели спомени и искуства, а по младите останува да сме благодарни на Камчевски, што барем преку значајните датуми и фотографиите направи привилегирани да дзирнеме во она добро време за живење за кое постојано слушаме. Доделени се наградите за најдобрите вина и ракии од индивидуални производители кои се надпреваруваа по повод празникот Свети Трифун. Здружението за негување и развој на винска култура, вински туризам и производи од грозје Винотек од Кавадарци синоќа ги додели наградите за најдобрите вина и ракии на индивидуални производители кои учествуваа на надпреварот по повод празникот Свети Трифун. Гран при Златна станушина и за ракија со старост над 3 години доби Трајче Грков. За ракија со старост до 3 години беше награден Владко Тасев. Виното Вранец на Ангел Костадинов во категоријата Црвени вина беше избрано за најдобро од стручната комисија, а за сортно Црвено беше награден Сашко Тасев. Во категоријата Бели вина награда за најдобро вино доби Ѓорги Наумчев. Граѓаните на Велес, кои се снабдуваат со вода од јавното предпријатие Хидросистемот Лисиче, во предстојното лето ќе има доволно количество вода за пиење и останати потреби. Раѓаните на Велес, кои се снабдуваат со вода од јавното предпријатие Хидросистем Лисиче, во предстојното лето ќе има доволни количества вода за пиење и останати потреби. Ова го потврди Боби Пановски, директор на јавното предпријатие Хидросистем Лисиче од Велес. Потопењето на снегот од масивот на планината Јакупица, нивото во езерото од акумулацијата Лисиче е покачено за повеќе од 5 метри, што значи дека граѓаните на Велес ќе имаат доволно количество вода во предстојното лето. На северните страни од планината се уште има снег и топењето трае до средината на мај, односно почетокот на јуни, во зависност од временските услови, а што значи дека акумулацијата и понатаму се надополнува со нови свежи количества вода, информира Пановски. Тој воедно информира дека вчерашната кота на акумулацијата е 411,85 метри надморска височина, што значи дека до највисоката кота од 423 метри надморска височина за понатамошно дополнување со вода остануваат празни уште 11,15 метри. Инако од акумулацијата на хидросистемот Лисиче со понатамошно прочистување на водата во филтер станицата, односно фабриката за вода во Велес, со квалитетна и здрава вода се снабдуваат околу 60.000 жители на Велес и околните населни места,
а што и приоритетно во незината работа, велат од хидросистемот Лисиче. Воедно информираат дека од оваа акумулирана вода од хидросистемот Лисиче се наводнуваат и земјоделските површини на земјоделците во регионот на општина Чашка, каде што се наоѓа хидросистемот Лисиче. Хидросистемот Лисиче беше пуштен во употреба во септември 2007 година, а се изгради во најголем дел со самопридонес на граѓаните на Велес. Изградбата на акумулацијата со сите придружни зафати и водозафатна кула започна да се гради во 1987 година и изградбата траеше цели 20 години. Првата награда за флейтистите во класата на професор Силвана Чулева-Атанасова од Основното музичко и балетско училиште Лазо Мицев Рале Кавадарци. Признанието го добија на 19. фестивал во Валјево. Месец февруари и оваа година за флейтистите на Основното музичко и балетско училиште Лазо Мицев Рале Кавадарци заврши со традиционалниот фестивал во Валјево. Имено над 140 учесници и годинава забележаа 19-тите поред меѓународни средби на флейтисти Тахир Куленович. На фестивалот во Валјево во дисциплината Камерен состав учество зедоа Мартина Мишова, Тамара Стојанова, Розе Добринова, Јосипа Василевска, Мија Мартина на Маджункова, Александар Серафимов и Менче Стојановска, сите од класата на професор Силвана Чулева-Атанасова. Младите флейтисти од Основното музичко и балетско училиште Лазо Мицев Рале настапија со две композиции. Надпреварот го збогатија со изведбата на Игра на куклите од Петар Илич Чајковски, извадок од балетот Орево Кршачка и македонската народна песна Ја излези Ѓурѓо во аранжман на Дамир Имери. Во дисциплината на кавадаречките флейтисти се надпреваруваа пет состави. Тие со својата оригиналност го освоија жирито и заслужено си обезбедија прва награда, но и учество на завршниот концерт во Валјево. Секако ова е само еден добар почеток за 2017 година. На учениците им предстојат уште многу надпревари, но и многу работа и задачи, вели Атанасова. Со литературно читање во организација на клубот на пензионери Анри Динан при Црвен крст на Готино, пензионерите и домот за стари лица Жана ги почестија учениците од Обштинското основно училиште Гоце Делчев на Готино. По повод меѓународниот ден на жената, клубот на пензионери Анри Динан при Црвениот крст на Готино организираше литературен настан на кој со своји творби настапија ученици од седмо одолење од Обштинското основно училиште Гоце Делчев под менторство на наставникот Весна Ристова. Со лични творби, поезија учествува Александар Шишков и Емилија Костова. Тијана Стојанова, Марија Ефремова и Антонела Ставровска ги презентира своите прекрасни прозни дела. Секако нашите ученици им го разубавија денот на сите пензионери, а особено на пензионерките. Денот овие ученици им го разубавија и на дамите од домот за стари лица Жана, посетувајќи ги со препорака од клубот на пензионери. Како ментор особено сум задоволна и секако ќе се трудиме постојано со учениците од седмо одолење да сме дел од ваквите настани во кои тие несебично се вложуваат, користејќи го свој то знање и креативност, а од друга страна, слушателите уживаат, вели наставникот Ристова. Информации од спортот. Фудбалерите на Тиквеш се вратија со големи 3 бода од гостувањето во Турново. Во последниот надпревар од првото пролетно коло во втората македонска фудбалска лига, Тиквеш славеше на гостувањето против Хоризонт Турново со резултат 1:2. Враќањето на името, кое е препознатливо за кавадарци, ги врати победите за кавадаречките фудбалери, кои по очајните издание во есенскиот дел од првенството во втората по квалитет македонска фудбалска лига, овој пролетен дел од сезоната го стартуваа со голема и важна победа на гостувањето во Турново. Фудбалерите на Хоризонт дојдоа во водство од 1:0 уште во 10-та минута со голот на Валентин Кочовски. Меѓутоа,
Бобе Дуков изравни во 26-та минута, а Стојанче Дуни Магловски со погодокот во 2-та минута од судиското продолжение на првото полувреме на својот нов тим му донесе толку важни 3 бода. По 15 одиграни кола Тиквеш се уште е на последната позиција од табелата, сега со 10 бодови, 2 помалку од предпоследниот Тетекс, а 3 помалку од комшиите од Неготино и 5 помалку од Влазерими. Во следното коло овој викенд Вардар во Неготино го пречекува Тетекс, а Тиквеш во Кавадарци ќе го пречека Влазерими. Според последните информации од клубот, поради тоа што надпреварот со Турново го одиграа вчера, надпреварот од следното коло со Влазерими ќе се одигра во недела, 12 март, на градскиот стадион во Кавадарци со почеток во 14 часа. Андон Марковски од Боричкиот клуб Неготино освои второ место на изборното државно првенство. Изминатиот викенд во техничка организација на Боречкиот клуб Бучимо Радовиш и Федерацијата за боречки спортови на Република Македонија, во Радовиш се одржа изборно државно првенство за борачи кадети, на кое надпреварувачите се надпреваруваа во повеќе категории. На годинашново изборно државно првенство учество зедоа над 50 борачи од 10 боречки клубови од земјава, меѓу кои и од Боречкиот клуб Неготино. Најдобро остварување од неготинските учесници имаше Андон Марковски, кој во категоријата за борачи до 69 килограми го освои второто место. Крајот од вестите, временска прогноза. Времето утре променливо облачно, на повеќе места со врнежи од дошт, локално со умерен интензитет и со засилен северен ветер, утре температура до 12 степени. За време на викендот ќе има повеќе сончеви периоди и умерен, а во сабота засилен северен ветер. Гледавте вести, имајте пријатна вечер.